Ние се трудиме да кај студентите прво направиме една љубов кон правото, но и кон правдата. Таа е најголемата вредност која што денес треба да нели да не тангира сите, љубовта кон правичноста и кон правото. Од она кое што се обидуваме деноноќно да го правиме со студентите е не само нивно описменување во областта на правото, туку и да направиме дополнителна вредност да бидат обществено одговорни, да бидат секогаш достапни преку правната клиника, еве нудат бесплатна правна помош, сега веќе и можам да кажам дека секојдневно имаат работа со странки кои што нели согласно закон за бесплатна правна помош имаат право на тоа. Гледаме да им направиме љубов кон ораторството како дополнителна нели вештина која што треба да имаат не само правниците, туку секој говорник, и еве последните ораторски вечери ни докажаа дека многу успешно го правиме тоа, затоа што интересот и за посетеността, но и за учеството беше огромен. Студентите, моментално студиските програми кои што се изучуваат на првиот циклус се студиите по право, студиите по новинарство и меѓународната студиска програма International Law, International Relations, чие што настава се изведува на англиски јазик и стои полагањето на англиски јазик. Со скоро сите институции кои што се во нашиот нели сектор на правда, комуницираме секој ден со основните судови на ова подрачје, каде што ги испраќаме студентите на судења во предметите кои што се применети програми, понатаму невладен сектор, меѓународни институции, агенции како УНХЦР, понатаму ОПСЕ, СЕП и сите останати, како и праќаме студенти во собранието на посета, казнено-поправните установи, исто да не заборавам, значи со нив се што е во доменот на правото и на новинарството, соработуваме со многу медиумски куќи, така да имаме многу широка мрежа на соработници. Правниците имаат поголем нели избор, не е само адвокатурата, правосудниот систем во смисла на судии, обвинители, нотари и извршители, туку може да работат и како правници во фирми, правници во јавен сектор, во човекови ресурси. Значи изборот е многу голем. Исто и новинарите, значи студентите кои што се запишуваат нови студиски програми, имаат избор сега онлайн медиуми, пишани медиуми, целата продукција има многу потреба од нови кадри.